Сакам да бидам како Куни, како Тони. Сакам мене секоја девојка во градот да ми ѕвони. Што ти е, бе, Стефан? Здраво, дечки, добро дојдовте во уште едно Карпул караоке, 18 часот, недела, термин закажан за Карпул караоке. А зошто сум волку возбуден? Конечно дојде денот што го баравте, денот, денот, денот што го баравте. Два бона да гостуваат кај мене, а нема да биде ова на те. Добре, матори. Дечки, здраво уште еднаш, Два бона, конечно, во Карпул караоке. Сега многу брзо ќе ги земаме, чекаат малце задоцнив ја, јас сум крив денеска. На ваше огромно задоволство, на мое огромно задоволство, на ваше огромно барање, конечно Два бона во Карпул караоке. Еве го. Тони, во програма сте, повелете. Кај си, братче? Е, братче, доаѓам да ве земам. Вие што правите, добри ли сте? Па ете, чекаме. Вози споро, бе. Па многу каснам и ја, у пичку материна. Еве сум, братче, за минута сум таму, ајде. Парков тука. Ајде, ајде. Кај сте, бре, Два бона? Значи, Два бона се толку специфични, сите ги зимам напред, само нив у рикверц. Дечки, такси да не треба, дечки. Смееме ли? Повелете, повелете. Поштовање. Села, Заро. Кај сте вака? Како е? Ја викам, Средина, ја. Можам поназад да идам малце? Па можеш, брате, ево тука лево. Ништо, ништо. Масално. Топ е, бе. Добре дојдовте, бе, кај сте, бе, момци? Thank you, thank you, здраво, дечки, чао, чао, чао. Знаете ли дека највише од сите ве бараат, ме утепа по Инстаграм и јас знам зошто е тоа така, многу ретко се појавувате јавно. Што е работава? Немате покани по телевизииве, по порталиве или едноставно одлучивте ексклузивното интервју кај мене да го даете, мислам? Па има логика и ова твоето што го кажа последно. Мада не знам, брат, некако многу не имаше, сакавме малце да се повлечеме, да работиме на албумот, новиот што ќе го вадиме ноември, декември, јануари, не знам, зависи кога ќе го завршиме. Можда и тоа е причината, плюс корона и период. Да, имавме многу настапи у странство и многу слабо се вртевме тука, да ти кажам. Ете, може тоа е причината, не знам. Али се погоди моментот, ја мислам, и баш онака убаво дојде пред да ја слушнеме песната која што некако ја започна новата револуција кај вас да си направите продукција, канал и се остало, Горила ТВ. Се немаме видено од тогаш, затоа сакам да ве прашам, дали сонот што го, ете, што сакавте да ви се оствари, ви се оствари, сега какви се очекувањата и замислата за Горила ТВ? Знаеш како е, извини што те прекинувам, ама додека ми е у глава. Сонишата се увек големи и се осеќаме како да сме оствариле, како да кажам, едно поле у нашиот сон. Реално. Значи, сакаме тоа да биде многу поголемо и помасовно, зашто, нели, барем денес е полесно и сметаме дека јазикот више не претставува бариера. Може би има некој удел и нормално е тешко да те Има, има, за оние најголемите цифри мислам дека има, али Али кога е добра песната, добра е и нема сила што може да се Нема граници, брат. Нема граници. Нема граници. Дали сте задоволни од артистите што ги имате во продукцијата и дали може би би можеле во моментов да издвоите барем еден што според вас може да стигне, ако не ваше ниво, барем тука негде? Збориме за Горила? Горила правим муабет или сакате за друга продукција да збориме? Не, општо. Можат повеќе, не стигнат. Брат, зашто За не Горила, можат? за Горила. Брат, сите сме од крв и месо, сите работиме, знаеш. Потенцијал, значи, има. Да, сите, буквално. Што е најбитно, работат, не застануваат. Да, нас многу ни се свиѓа што нонстоп ни праќаат песни и гледаме дека се активни. Ние се заљубуваме у артисти највеќе ради тоа. Кога гледаме дека артист работи, го сваќа сериозно и му посветува време и љубов. Да, Еј, ви се свиѓа, бе, Рамбо? Многу. Ја чувте? Да, ја. Озбилно? Шернавме све што треба. Да, значи има. Шернавме ли? Шернавте, шернавте, испоштувавте. Испоштувавте, мислам, тоа е многу јасно. Си гази. Ајде да тргне убаво муабетот со убава музика, ја мислам дека иде. Камера ја снимам, сакаш ти, но ја ја имам. Можеше и ти, но не те бива. По мене герила, идам ко горила. Еве го Кунса. Горила. Мене не ми треба фина, ми треба лоше да сме фирма. Пара боја лила, заедно сме сила. Шетам ко горила. Доаѓам од џунгла, шетам ко горила. Не ветувам чуда, но ко Ред Бул давам крила. Немам видено бел ден, не гледам ни сијан. Парите ги штекам, нема па да ми ги пијат. Длабоко навлезено, не гледа као елиен. Штекам за не времето, гризе ме ко териер. Се ми е ко на филм, се ми е рил, ко да е вечно летото. Горила стигна, не си ти, на него следиш темпото. Еј, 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 за нас никад нема зима. Зими гуми фина црна, AMG горила имам. Гледаш дека не те бива. Сакаш да пливаш со акулите, а не знаеш да пливаш. Имам македонско девојче, работи за мене у Скопје. Чук, чук, кој е? Кој е? Денари, денари, денари. Ја снимам, сакаш ти, но ја ја имам. Можеше и ти, но не те бива. Во мене герила, идам ко горила. Горила. Чекаат фановите, чекаат луѓето, Куни, за тебе исто, мислам, да кажеш за Urban Records. Убаво почна таа приказна и лично јас го водев интервјуто во ексклузив. Еве го моментот. Колку мислите дека Urban Records како група ќе остане на маркетот? Па, пред се гледаме да се задржиме, зашто, не знам, моментално сме ко браќа сите, стварно. Се сакаме, се почитуваме, си помагаме, али не знаеш што може да носи животот утре. Може бизнисот ќе не раздели. Да. Моето прашање е што се случи и зошто повеќе не сте дел од Urban Records? ЕПП. Се чувствувате дебело? Сте јаделе цело лето како да не сте виделе храна. Сакате да ослабете, а нејќете да се откажете од сладолед? Го имаме решението за вас! Во Дежаву, во Аеродром, Лептокарија и Центар, а наскоро и на Боемска улица. Вкусете ги сладоледите од Стевија кои не содржат шеќери, а за оние што не стравуваат од килажа, имаме најголем избор на сите вкусови. Дојдете во Дежаву! Кој Нострадамус? Ајде ќе почнам ја, па Тони ќе се надоврзе ако нешто заборавам да кажам. Ајде. Види, пред се, тоа се едни од најубавите спомени и многу добро и битно искуство за секој артист да го осети да има екипа и грб позади себе. Нема боле. Да го бодри Дефинитивно. И да верува во него. Меѓутоа, доаѓа период кај што ти треба да направиш левел ап. Следен, нели? Чекор. Исто ко фудбалер, кога ќе го побара Реал Мадрид, не можеш да го одбиеш тоа, не може тимот да се љути за тоа, тимот треба да е горд. Да. Малце на страна тоа, пред се. Значи, ние кога сме почнале, сме имале една цел и една желба, тоа е да станеме големи артисти, покрај тоа да имаме свој лейбл. Тоа ни е најголема желба, значи, од деца, од кога почнавме се бавиме со музика, да имаме наша издавачка куќа, наш лейбл. Пошто еве сега ти замисли си најголем артист у твојата држава. Ова не зборам дека се фураме ние, дека сме, него кажувам само пример, не мора да е за нас. Еве да кажеме, ти си денес најголем артист, така? Така. Па срамота е да немаш свој лейбл. Знаеш, не е фер да немаш свој лейбл. Тоа се случува во Србија, така е. Ти не е фер ти да не обучуваш млади артисти, да не даваш шанса, да не ја искористиш твојата моќ за некој друг да. Да, но нели можеше тоа да се случува во Urban Records, бидејќи приказната беше како да е ваше. Не беше ли ваше? Брат, па не, искочи на крај дека, да, искочи на крај дека добро, нема врска, тоа. Имаше ли момент кај што пукна тиквата, дали некаква караница беше за еј, станавме ние од спиење, од денеска не сме Urban Records? Па не, брат, знаеш како тоа се собираше, имаше некои несогласувања, нормално, брат. Колку глави бевме, девет глави, не можеме сите исто да размислуваме, знаеш. Така. И имаше несогласувања, али и добивме многу добар договор каде што не можевме да го одбиеме. И брат, тоа беше едноставно тој чекор што моравме да идеме напред. Потпишавме договор со Triple M, швајцарски лейбл. И да ти кажам искрено, како оди, добро е? Да, и си ги исполнивме очекувањата преку тој лейбл, што све се одвива, и спотови, левел ап и настапи у странство, што пред тоа, да речам, не ни беа толку достижни. Сега во каков однос? Дали сте се, дали е се окей? Да, супер си. Се е окей. Се поддржувате, се помагате и тоа е тоа. Нормално, да. Беше и Таско сега кај нас у студио пред два месеци се видовме, пред месец, не знам. Да, таа прича дека ние нешто со Таско. Дека ние сме скарани, не сме скарани со Таско. Па, затоа, бидејќи ве познавам и лично и затоа сакав да ве поставам прашањево и да биде посебно како крајно и сите да знаат, барем нашиве медиуми, дека се е окей со вас. Се е окей, само едноставно ние тргнавме по еден пат. Само ние го бркаме нашиот сон, они нивниот и тоа е тоа. Тоа, сите си имаме сонове. А сонот почнува со Далеку, далеку, морам сам да одам. Јас сум премногу, предмногу, добро знае она. Не ме тестирај, не знам колку можам. Толку проблеми со мозокот, не сум добар. Се смеам као Џокер, на секоја рана. Ланци као чокер, Долче и Габана. Дај ми, дај ми една ноќе. Може стопираш малце само? Значи, дечки, текстот е ланци као чокер, не ланци као џокер. Значи, чокер. Продолжи. Чокер. А, ја мислев ланци као џокер. Нема смисла џокер. Она има ланец као чокер. Чокер, секоја рана. Ланци као чокер, Долче и Габана. Дај ми една ноќе, за мене душата во. сипај од флашите. Не, не се плаши, нели гледаш, сите наши сме. Ова е Балкан, напатени се мајките. Ова е рана, по петата на Ахиле. Ланец као Џокер, еј, златен ме и свети, еј. Брзи сме и бесни како 5-0 бензин. Ова е Монклер, пун џеб, пуни кеси. Што се деси, не сте свесни. И нема правила, и нема закон овде, плевко по. И нема правила, имаме таков корен, тврд и борбен. Далеку, далеку, морам сам да одам. Јас сум премногу, премногу добро знае она. Не ме тестирај, не знам колку можам. Толку проблеми со мозокот, не сум добар. Смеам као Џокер, секоја рана. Луци као Џокер. Што е песнава? Плио. Ало, бре! За мене душата во. И тие очи зелени, ко марихуана. Си, жета ми ја гаси, само гледам флаши и полни чаши, ти не се плаши. Знам дека ќе биде се у ред, арбајтен ми ја мор, утре за Цирих имам лет. Еј, пуни ме и празни ме, брат ми, глеј ги, гази ме. Еј, цифри се у прашање, бахато понашање. Лош потег, стој на метар, кога дува јужни ветар. На милиметар сум до целта, а ти дома не ме чека. Моментот кога доаѓа да ви се јави некој да ви каже: „Јужни ветар, дечки, да правиме песна.“ И верувам дека сте имале притисок, но кој звони, кој звони? Че. Че, ништо, чекај, почекај. Диџеј, ти се јавам, че, извини, брат. Чекај, чекај, чекај. Колку беше притисокот голем да се направи песна за таков проект и многу ме интересира самото сочување таму на кое ниво беше, поголемо од Македонија. Е, тоа ме интересира. А таму идеш и си права ѕвезда, како да ти објаснам. Буквално имаш све, све што еден артист може да посака. Папараци и такви ствари. Па не, не зборам за папараци, али како да ти објаснам. Тоа бевме добро чувани, ама целата организација, тимот, како тоа се одвиваше и како Брзината. Значи, гледај, спотот излага задутре, ние денес снимаме. Што поише да ти кажам? Значи, ние снимаме цел ден, колку, 16 сати снимавме? Да, пази само, бе, монтажерот спие, у тоа време дур ние снимаме. Завршувам у 3 навечер, фактички сабајле. И они со материјалот го будат во 3 сат, сабајле, му го носат, дечкото станува од спиење, монтира 12 сати, имаме готов спот за ден и пол, брат, два. Е, ај сега да ви поставам едно прашање кое што вајда не би го поставиле. Да, сега ги достигнате тие работи. Верувам дека ако не полесно, ама сигурно е полесно од оние денови кога започнувавте. Еве, јас ќе кажам пред вас да си кажете, јас знам дека пред Дело работевте на нива, буквално собиравте цвеќиња. Не, на нива у плантажи за цвеќиња. Е, да, така сега, малкумина го знаат ова, само да кажам да не се свати погрешно ова, дека јас сакам да ве омаловажам, туку ајде да ги измотивираме младите дечки што моментално работат, кажете го патот пред да успеете. Гледај, са, не е само тоа, имаме овде аеродром сме сега, така, овие згради што се тука, имам местено прозори и врати, брат, разбираш? Нема врска, не е само цвеќиња, брат. Мислам, тоа со цвеќињата беше, може да кажам, едно од потешките работи што сме ги имале работено. Пошто фолија, брат, у мај, у јуни, ако е 40 надвор, внатре е 60. И тоа е само на два месеци пред моет. Да, да. Така? Да, во три месеци. Знаеш, ние не сме биле ко прво увек, од увек не сме биле луѓе што седат дома и не прават ништо со животот. Сме работеле на музика и сме работеле што ни се укаже, што ни одговара. Знаеш, и временски, и со пари, и со све. А тоа у таа фирма за производство на цвеќиња беше буквално пред Дело, два месеци пред Дело, и ние влеговме уствари таму за да направиме пари да имаме за првиот спот. За да го снимаме Дело, уствари, да, спотот. И што се дешава? Ние ги вложуваме сите пари, пошто нормално, нели, нема кој знае какви плати кај нас во Македонија, па да направиш кој знае каков спот. Тоа е ипак нешто ситно, ги фукаме сите пари и Дело не пука. Дело 50.000 максимум направи, 30, 40. Ама тоа, значи, се дешава после, 50. После пет разочарувања од музика, пет депресии од музика. На Дело сте дојдени како испржени ракчиња. Да, црни. Црни. Колку сте црни на спотот? Се сеќавам со Слаткар му го праќаме спотот да го види и вика: „Што сте вакви црни, бе, кај бевте на одмор, не ни знаеш, уствари, дека работиме таму.“ Уствари, до тука е сунчани. Брат, не е сунчани, брат. Значи, тоа треба да биде мотив за денешните артисти, реално, реално. И за сите оние И да не се срамат, брат, да работат све. Не треба да се срамиш што работиш, работа си е работа, било вакво, било такво, знаеш. Али никада не си го заборават сонот и да си работат на него. Е, та, така, зошто го прашав сега ова? Нова песна, Глава луда, темата која што ја обработивте е моменталниот живот, но некако ми делувате како незадоволни од моменталниот живот или дали е ова преголем притисок за Па не, брат, знаеш како? Злато, слава, моќ, како кажувате таму, но фали дом. Да, ама гледај сега. Тоа го сваќаме кога почнавме, рачунај ти за 3 месеци, 26 авиони сменивме, брат, што не е малку реално. 2-13 настапи имавме. И сваќавме колку ни фали уствари да сме дома во еден одреден момент, разбираш? Така. А и покрај тоа имаме многу, многу, многу пријатели што се надвор од нашава држава, што отидени да работат и што зборам со нив и знам колку им фали и мајка, и татко, и дом, ме разбираш? И највише ја направивме ради тоа песната, спонтано. Знаеме дека вакви рил теми не носат она, вау, не знам колку, повеќе сакаат флекс младиве. Али, брат, си ја направивме онака чисто за душа и за нашите пријатели и сакавме да направиме нешто поразлично, ме разбираш? Поразлично нешто што не сме го направиле до сега. И да се представи таа прича дека имам се, а немам ништо. Пеена е со емоција? Многу. Со осеќај. Ајде да видам како ќе испеете. Ме полудуваш, сите пеат, а ја танкувам. Нема дома, нон-стоп работам. Имам пари, не се радувам. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Имам пари, злато, и слава, и моќ. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Фали и мајка, и татко, и дом. Каде возиш, каде си се залетал? Не веруј Многу добар дел. Ќе те наведат. Не веруј, силикони ќе те заведат. Не веруј, крими фори ќе те наместат. Идам горе, тука нема кеш. Искорчи дека животот да го возиме пеш. Нема не. Спремај се за чуда. Мама каже куда. Па каже. Нова гардероба, Да те чујам, да те чујам. Пола другари ми се надвор, пола се со празен џеп. Толку далеку од дома, пари губат значење. Кога фалат мајка, татко, рамото за плачење. Капилари, наспани и слави, жени за една ноќ. До мене луди глави, стига нова флаша, само точи. Мајка вика сине кочи. Ме полудуваш. Шими се, ова е. Да ја танкувам. Ме нема дома, нон-стоп работам. Имам пари, не се радувам. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Имам пари, и злато, и слава, и моќ. Каде носи животот, некад горе, некад дно. Фали и мајка, и татко, и дом. Кун! Топ, motherfucker. Мислам ништо нема да не дели. Животот ми се смени, 360 степени. Се се врти у круг, се се враќа, се се плаќа. Пак ме нема дома, пак те боли што ме сакаш. Ми тип топ шоу, вечер сме за шоу. Трошиме се но и чуваме за дом. Ако боли, знае дека да молчи. Само вечер не ме кочи, моја. Луда. Јас го чекам првиот момент на журка да земам флаша и се искршам од глава на песнава. На песнава, брат, не у врат. Песнава е бог. Кржиш и у врат си го, брат. Чеки, како за крај на разговоров, сакам да ве прашам што е сега следно, најавивте албум, на што работат Два бона, албум. Албумот најверојатно ќе биде декември, а? Здравје, брат. Па да ти кажам дека на 90% ни е готов албумот. Да? Да. Колку песни, Па уште не сме артисти одлучиле, можда од други земји, од Македонија ќе имале некакви Имаме 11, мислам, до сега готови, скоро готови, да речем 90% се готови. Сакаме да стигнеме до цифра до 15, ако не биде 15, ќе бидат 12, ако не. Тамара Тодевска, како последно еве прашање беше во Карпул, спомна дека имате дует, се работи на тоа. Ќе биде во албумот или нешто подготвувате што ќе биде баш Не сме одлучиле кај ќе биде, најверојатно можно е да биде нејзин сингл, ние да и гостуваме, не знаеме уште, не се немаме до толку баш договорено. Али сигурно ќе биде голем хит. Дечки, фала ви што бевте денеска мои гости. Јас се надевам дека си поминавме убаво. Преубаво. Кажавме се што треба. И дали сте ми ставиле сабскрајб на каналот? Да. Мора да се ставите. И мора да се ставите. Ама све што е македонско и е добро. Јас буквално сите све лајкувам, да, и шеруваме. Баш ми е мило. Што знаеме колку е тешко да се успее. Баш ми е мило. Дечки, се надам дека и вие уживавте, ставете лајк, ставете сабскрајб, поддржете ги Два бона, секако слушнете ја Главо луда и уживајте во остатокот на денот. Чао. Чао, чао. Чао. wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.